Сериозна забелешка има во делот на капацитетот на платежната агенција. Токму затоа, додека трае овој прес, ја имам состанок со директорот на платежната агенција, со Министерството за финансии, со ИПАРД менеџинг телото, тука се во самото министерство, ќе го продолжиме состанокот, за да ја следиме самата реализација на ИПАРД. Најновите информации од пред 15 минути се дека ние до крајот на годината 8,7 милиони евра, колку што треба да бидат исплатени од страна на платежната агенција, јас сум убеден дека ќе бидат исплатени, заради тоа што веќе до платежната агенција се поднесени најголемите барањата за исплата на најголемите проекти, најкрупни во делот на мерката на преработувачката индустрија. Лично јас ги мотивирам и разговарам со сите апликанти за да ги забрзат своите процедури. Платежната агенција интензивно летото ќе работи и секторот за одобрување и секторот за исплати. Во следната недела ќе објавиме нов јавен повик во делот на ИПАРД. Забрзано се обработуваат последните апликации од мерката 1 и 3 кои што беа во јануари и февруари. Јас сум убеден дека овој пат ќе имаме целосна искористеност на ИПАРД средствата и дека ќе дојдеме до момент на барање на дополнителни средства од страна на земјите од регионот.